Во низиното дизајнерско творештво, мали уникатни серии од рачно изработени везени или плетени модели. Лидија Георгиева е врвна модна дизајнерка која активно стои на врвот со години во модната индустрија. Зад себе, со голем број на модни соработки од листата на едни од најпознатите и врвни дизајнери во светот. Во модниот дизајн е потребен талент. Ништо не може да направите доколку во себе, него поседувате талентот кој може да ве води до исполнување на вашата мисла. Низ годините се менуваат и модните трендови. Која е разликата? Дигитализацијата, не само во секторот на модата, него и во сите сектори се забрза. Сите знаеме зошто тоа се случи, тоа забрзување. Значи, може би да не беше пандемијата, ова ќе се случеше за едно 5-6 години. Но поради пандемијата, целата таа дигитална револуција многу побрзо почна да се случува. Така што поради фактот што тој глобален, таа глобална мрежа уште повеќе се акцентираше, модните трендови може би сега се следат на поунифициран начин. Низ годините, модните трендови секојдневно се менуваат, со тоа расте бројот и на талентирани студенти кои сакаат да се пронајдат низ дизајнерската индустрија. Колку во Македонија имаме нови дизајнери? Но колку таа средина ќе се погрижи или е плодна за развој на тој талент, колку и самите ќе го искористат и тоа малку или многу што го имаат за да го развијат свој талент, па како потоа ќе ги натера нивниот живот, тоа се веќе работи за кои што ние не можеме да предвидиме. Модната индустрија ги затвори вратите на големите настани, манифестации и модни ревии. Ситуацијата со COVID-19 се одрази врз модните дизајнери кои на било каков начин се трудат да обстанат и при тоа да можат да ги задоволат и своите клиенти. COVID-19 не ги промени плановите, но јас сум оптимист, вели Георгиева, која најавува и нови модни настани кои треба да се случат во мај, но ќе бидат преку онлайн програма. Исто така физичката ревија што ја правиме традиционалната на ТМФ минатата година не се случи. Е сега годинава ќе сториме напор да направиме дигитална презентација за да можат и овие студенти да дојдат до израз со нивните нови дизајни. Случи во мај ќе се слушне, ќе ве известам за таа работа. Потоа работиме нели на новата студентска ревија, темата ни е одржлива мода. Потоа во моментов работиме и една регионална соработка со колегите од Албанија, поддржано од Европската заедница. Исто така, секој месец постојано пишувам за текстови за дизајн за економија и бизнес. Подготвувам, секогаш имам една мала капсулна колекција која што се пласира во бутикот Вија.